Гледам на филмовите, тоа беше многу смешно, гледам на филмовите, на хотел стоеш како Хенк Доран. Аха. Македонија уште ги немаше тоа време. Викам, викам, зошто на некој да не му понудам? Ќе му понудам, дај лифлети еве правиме. И одам како маркетинг агенција, да, имаме нови машини. Моментално имаме и печатиме вакви маркетинг материјали, дали сте вие окей, пошто многу го нема во Македонија, нема да ја кажам фирмата, не ме тужи. Дали, викам, дали сте како Хенк Доран? Феноменална идеја, топ. Прави ги како изгледаат, ги имав нацртано како треба да изгледаат, ги зимам, одам, ни една печатница не беше способна во тоа време да го изреже оној кругот кај што ќе го ставиш на врата. Рачно. Кажи дека рачно ги сечеш. 3500 лифлети. 3500 лифлети. Пред некое време се сретнавме со ЦЕО-то на Валдеш Раде, кој што он ме потсетна на приказнава. Вика, добро, вика, уште те памтам, седна, тогаш бевме со Advertisement Данчо, стартап кој што го имавме, седнат у канцеларија и со скалпер. Изрежав околу 100, ми се фати раката. Реков, окей, вака не било. Чекај да видим колку, како да видим колку ми беше буџетот, аха, толку, добро, викнав тројца другари. По околу илјадарка, сите му се здрви раката, тоа беше ненормално, треба да режеш, ај, окей, да контури, нема да ги изрежеш како што треба. Викнав уште тројца. На крајот заврши да бевме 10 души, од тоа немав никаков профит.